Штипски Исар великодушен, 100 милиони денари долг за вода, граѓаните ќе можат да го плаќаат на рати без камата. Ова денес директорот го предложи, а управниот одбор го усвои, се со цел аир да видат и граѓаните и претпријатието. Сето ова го правиме да излеземе во пресрет на самите граѓани, а и ние како јавно претпријатие да ја зголемиме наплатата и да ги добиеме нашите пари. Ние се откажуваме од каматата, таква е одлуката на управниот одбор, само да ги собереме парите кои што ги должат граѓаните на нас како јавно претпријатие. Вкупно заостанати, а не тужени сметки, штипјани имаат во вредност од 23 милиони денари. Тужените сметки се со вредност од над 75 милиони. Во зависност од тоа кој колку должи, на толку рати ќе може долгот и да го враќа. Сите граѓани што имаат неплатени тужени сметки до 30.000 денари, долгот ќе може да го измерат на шест месечни рати со склучување на договор кај нас без камата. Граѓаните што имаат долг од 30 до 60.000 денари ќе може да го измират на 18 рати, а над 60.000 денари на 24 месечни рати. Исто така имаме повластување на социјалните случаеви, тие ќе можат својот долг да го измират на 18 месечни рати. Ова е ретка прилика и можност граѓаните да се ослободат од долгот, а при тоа доцнењето да не го плаќаат дупло. Шансата веројатно многумина ќе ја искористат, но што со оние кои долгот немаат намера да си го платат? Сите оние граѓани кои што нема да дојдат да склучат договор со нас и сите оние правни лица кои што нема да склучат договор со јавното претпријатие Исар, ќе бидеме принудени согласно законот да ги исклучиме од водоводниот систем. За разлика од граѓаните, фирмите долговите кон Исар си ги подмирија до праг на толеранција. Откако 10 финансиски одлично позиционирани штипски фирми се соочија со исклучување на водата, тие сметките експресно си ги подмирија, па во моментов долгот е една до максимум две неплатени сметки. Сепак, можноста за плаќање на рати без камата важи и за нив.